Веќе одредено време се реализира проектот Грижа и нега во домот, каков е неговиот развој и што досега е постигнато? Да, започнавме како проект 2023, 2024 веќе го потпишавме и првиот управен договор со Министерството за социјална политика, демографија и млади и задоволство ми е денес да споделам дека официјално и за 2025 година преку Министерството за социјална политика, демографија и млади обезбедени се финансиски средства за оваа услуга да биде достапна, заради тоа што се препознаени позитивните придобивки што оваа услуга ги носи и за корисниците, нивните семејства, меѓутоа и за негователите кои што се вклучени во економија на грижа и секако за самите општини Прилеп, Кривогаштани и Долнени кои што се дел од оваа иницијатива и ја имаат оваа услуга. Така. Ја посетивте Австрија токму по тој повод, какви се искуствата од таму и што во перспектива ќе значи тоа за нашиот град? Да, минатата недела бевме во студиска посета на Република Австрија, заедно со градоначалниците, претставниците од општините Прилеп, Кривогаштани и Долнени, директорот на Центарот за социјална работа Прилеп, воедно претставници на Министерство за социјална политика, демографија и млади, претставници од Здружението Центар за развој и едукација. Она што е во наш фокус во соработка со релевантните стејхолдери остануваат социјалните услуги, развојот на социјалните услуги, следливоста на квалитетот и унапредувањето. Оваа студиска посета значи многу за нас, затоа што е едно искуство и воедно можност да видиме добри практики од Република Австрија, кои што се надевам во иднина ќе бидат применети во наш регионален, локален контекст и навистина ние ќе се пофалиме со поширок спектар на услуги достапни за нашите граѓани, особено за граѓаните во социјален ризик. Ви благодарам. Сега со Филип.